ја почнуваме новата визита и се разбира со нова тема и ново гостување. Денеска зборуваме за важноста, улогата и значењето на исхраната кај остеопороза и во оние ситуации кога треба превентивно да делуваме, но и кога веќе остеопорозата ќе се појави, физичката активност и здравата избалансирана и правилно комбинирана храна е многу важна и има голем удел и големо значење. На оваа тема разговараме со Цвета Динева, сертифициран нутриционист, консултант. Добар ден, Цвета, и добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Тема која што навистина е актуелна и се надевам ќе го задржиме вниманието на гледачите, затоа што со советите кои ќе ги добијат во рамки на овој разговор, мислам дека многу ќе си помогнат себе си, за да си ги намалат проблемите со ова така наречена тајна тивка болест, да не се јавува со болки, со било какви манифестации, но треба да сме си подготвени после некоја 50-та година, да речам, и пред тоа се разбира, но посебно по 50-та година да внимаваме на исхраната, на тоа да се раздвижуваме малку, она цело време секојдневието не тера да работиме седечки, горе-доле и по дома сме во таква една ситуација и така натаму. Значи, малку повеќе да обрнеме внимание пред се она што може сами да си помогнеме. А со што можеме да си помогнеме? Да ја промениме исхраната, да го промениме седечкиот начин на живење и горе-доле прилично ќе си помогнеме и нели одредени природни додатоци кон исхраната кои дополнително би ни помогнале во ваква една состојба. Со тоа што со сето ова внимавање ние ќе спречиме оние за жал катастрофални последици, а тоа е да кивнеш од нели ребра може да ти се напукаат. При еден обичен пад, да речеме, може да се скрши колкот, карлицата и така натаму. За да ги спречиме овие навистина катастрофални последици, треба да внимаваме остеопорозата, да не дозволиме да пушти длабоки корења во нашиот организам. Така, ама како уште во времето, во текот на младоста, така треба да внимаваме, секако, да се храниме како што треба, таа густина на коските, така, да точно се одржува, така, за во староста да имаме точно добри, така, здрави коски. Токму така. Јас затоа велам, дури во градинките треба да се обрати големо внимание во едукација на дечињата како треба се хранат. Што не треба да се јаде, што треба да се јаде. Важи за училишта, средните училишта и така натаму. Да биде барем некој факултативен предмет во кој ќе се зборува за тоа како треба да се храниме, што е она што ни го загрозува општото здравје, меѓу кои и се додаваме причина по 50-та година, а и пред тоа доста, за појава и на ова тивка болест што се вика остеопороза. Так, широко распространета во светски рамки. Многу распространета. Во најголемиот дел кај жените присутна, меѓутоа има остеопороза и кај мажите, посебно заради периодот на менопауза, так, кога и многу побрзо, така се, так, так, намалува таа густина на коса. 80% од заболените од остеопороза, за жал, се жените. Так. Значи, сепак е врзано со хормоналниот статус, со естрогените, погубење на менструалниот циклус, ке жените веќе нивото на естрогенот, нели, се намалува, паѓа, и со тоа веќе создава еден потенцијал за создавање остеопенија, па остеопороза и така натаму. Нели, треба да се ода, да се оди и на лекар, да се направи едно испитување, дензитометрија да се направи, не би навлегувала повеќе во тоа, но ако се сака да се види на... Ама на кој... добро е за подсетување, така? Да, за да, сигурно, сигурно. Нели, веќе во тој период жените да размислуваат и так, за такви прегледи. И навистина, покрај сето тоа што ќе добијат препораки од лекарот, еве сега и препораки од нутриционист-консултант за тоа како да си го сочуваат здравјето, како да ја држат под контрола остеопорозата, иако ја имаат, односно да дојде до едно подобрување. Не постои болест, тоа е неизлечива. Тоа и науката го докажа. Во крајна линија да ја држиме под контрола, да не еволуира, да не напредува. А како тоа се разбира со помош на здравиот начин на исхрана. Што е тоа што, да речеме, покрај овој естрогенски пат кај жените, што е тоа што дополнително ја влошува состојбата
на коските, односно губење на калциум. Во смисла на ризик фактори кои придонесуваат да така. Губиме. Значи, тука е приказната за калциумот најексплоатирана. Што значи тоа? Да, калциумот е градежен материјал на нашата коска, но не е единствен. Значи, тука со него се и други минерали, како што е минералот магнезиум, потоа фосфорот, бор, манган и така натаму. Колагенот е тука. И сега, кога сите тие се ставени во една равнотежа. Значи, во ред, калциумот влегува во градба на нашите коски, заби, коса и така натаму. Но тој има една огромна улога во нашиот организам. И не само тој, во дружба со магнезиумот имаат огромна улога, а која е таа? Да држат база киселина на нашата клетка во равнотежа. Што ќе рече, ако нашето тело е во добра базно-киселинска рамнотежа. Што значи тоа? 80% од нашата клетка треба да биде алкална, базна, а 20% кисел pH фактор. Задолжен таа рамнотежа да ја држи фино во нашата крв, во нашата клетка, е калциумот врзан со магнезиумот 2:1. Калциумот е, да речеме, две единици, магнезиумот е една единица. Магнезиумот е транспортерот на калциумот кој што го носи низ нашето тело. Значи, сакам да објаснам следно. Што е тоа, како ние да си го сочуваме калциумот во коските? Па не треба да го активираме цело време да ни држи база киселина во рамнотежа. А како тоа? Со тоа што ќе се трудиме да се храниме, што е можно повеќе со храна која има алкален pH фактор. А која е таа храна? Пред се свежата храна. Која е дозволена. Свежата храна. Значи, свежата храна е таа што ни носи алкалност. Алкалноста постои кај продуктите што ги конзумираме до 42 степени Целзиусови. Кога термички ја обработуваме таа храна, тој pH фактор веќе преоѓа во кисел pH фактор. Свежо јаболко има алкален pH фактор, печено јаболко има кисел pH фактор. Свеж домат има алкален pH фактор, домат термички обработен, салца, не знам што дај, кетчап и така натаму, има кисел pH фактор. Значи, ние треба да се храниме во денот со што е можно повеќе свежа храна. Им препорачувам посебно на повозрастните генерации. За младите веќе и се знае, до тие веќе што имаат проблеми со остеопорозата, да почнат да внимаваат на тоа, да внесуваат денес барем 60-70% свежо. Како ќе го постигнат тоа? Со јадење многу свежа храна во утринските часови пред се. Значи, денот да не го почнуваат без некое јаболко, банана нека е, крушка нека е, цедено лимон со вода и така натаму. И, значи, кога овошје и кога доаѓаат сезонските овошја, па да не правиме муабет што се вели. Така да, на тој начин, ќе држат алкалноста, ќе зголемуваат алкалноста во телото. И тогаш нема да треба калциумот да излезе од коска за да прави базно-киселинска рамнотежа. Покрај свежото овошје, тука и јаткастото, значи бадеми свежи, ореви, лешници, индиски ореви, во свежа форма. Сите тие, не само што даваат алкализација, посебно бадамот, не само што даваат алкализација, туку даваат придонес со тоа што содржат во себе калциум према магнезиум 2:1. Извори, значи, дополнителни. Ем ни го чуваат калциумот во коските, ем ваму ни даруваат калциум што можеме да го усвоиме во нашата клетка. Зошто? Затоа што фино е врзан со неговиот чамец што го пренесува, а тоа е магнезиумот. На тој начин ќе го задржиме тој сооднос, тој точно баланс. Така. Потребен, само кога така? Се во таков природен сооднос, ја вршат позитивната улога. Кога е тоа дисбалансирано, тука за жал нема да имаме добри резултати. Витаминот Д? Е, сега исто тоа така сакам да го нагласам. Така. Да. Витаминот Д исто така е од клучно значење во метаболизмот на калциумот. Така. На дневно ниво мора да конзумираме доволно Д витамин. Каде го има во храната? Во морските риби го има многу. Го има исто така и во јатките. Го има и во јатките. Сонцето предизвикува да ние го продуцираме витаминот Д преку нашата кожа и на тој начин го збогатиме. Но овој период јас предлагам и суплементарно да се зема D3 витамин по доза која што ќе ми одреди лекар или нутриционист и така натаму. Значи, D витаминот мора да биде присутен
во сите 365 дена во годината, а овој период дополнително со суплементација, затоа што сонцето ни е се уште дефицитарно. Да, за да може калциумот така да кажам, се да, за метаболизмот на калциумот, за си го задржиме, да. Витаминот Д е еден од ключните фактори. Друг ключен фактор е минералот бор, тој е микроминерал, кој што исто така е, се наоѓа точно во ова што зборува, во свежото овошје, во сувото овошје, во јаткастото овошје. Минералот бор и текако придонесува во тоа да се чува калциумот во коските. Минералот манган исто така. Манганот е исто минерал кој што учествува во метаболизмот на калциумот, односно калциумот и магнезиумот, и се наоѓа, повторно ќе кажам, во овошјето, еве тука ќе го спомнам, ананасот. Тој е најбогат со манган. Интересно, нели? А, значи, изворите за калциум, ги кажавме повторно, дека се јаткастите плодови, целозрнестите житерки, сите зелени листови, спанаѓ, блитва, лобода, значи, макдоносот, се што е зелена боја, си содржи доволно калциум. Од каде калциум на кравата која што има многу калциум во своето млеко? Значи, затоа што во почвата се наоѓа калциумот. Тревопасните животни се оние ние што ги јадеме во вид на месо и од кои користиме млеко и млечни производи и јајца. Значи, тие истите животни го добавуваат, го црпат калциумот од земјата индиректно преку растенијата. Значи, растенијата се богати со калциум. Е, сега, станува збор еден многу, како да кажем, интригантен. Зошто? Сите викаат, млеко треба да се пие, бидејќи има калциум. За здрави коски. За здрави коски. Науката докажа, е, сега, кој тоа ќе го прими како информација или не? Цели статистики постојат. Значи, оние луѓе кои што највеќе користат месо, имаат најголема инциденца на болни од остеопороза. Тоа е Америка, Соединетите Американски држави, каде што по жител се највеќе се конзумира млеко и млечни и месо и сувомеснати производи. Северните земји, Холандија тука е на прво место и другите, Норвешка, Шведска, Финска и така натаму, исто се огромни конзументи на млеко и млечни и на месо и сувомеснати. Ескимите исто користат месо дивеч и немаат, значи во нивна програма на исхрана нема свежа храна, нема овошје, нема свеж зеленчук. Дали сте приметили ескимите како се згрбавени на 30 години? Значи, тука настанала веќе остеопороза, многу, многу бргу. Так. Многу бргу. Што станува? Што е тоа со млекото? Зошто ние не можеме да го извлечеме калциумот од млекото директно и позитивно да добиеме? Тоа е затоа што во млекото немаме доволно магнезиум. Го нема оној сооднос 2:1 калциум према магнезиум. Згора на тоа и фосфорот игра огромна улога во метаболизмот на калциумот. Калциум фосфор исто треба да е 2:1 во полза на калциумот. За жал во млекото, млечните производи, во месото, месните производи, тој сооднос фосфор према калциум е 20:1. Мислам, страшна работа. И значи, тие едни спреги погрешни меѓу калциум и фосфор, калциум, магнезиум во животинската храна, прави да ние тој калциум од таа храна не само што не можеме да го усвоиме и да го имплементираме во нашите коски, туку, кога јадеме месо, месни производи, млеко, млечни производи, ние го зголемуваме киселиот pH фактор. Веднаш реагира калциумот од коските, заедно со магнезиумот, излегуваат од коската. Како излегуваат? За да направат pH рамнотежа во крвта, односно во целото тело. Како излегуваат? Оставаат што? Порозна коска. Почува процес на опорозување, деминерализација на коската. Кај оди тој калциум што ќе се извлече? Не може некаде да го извадиме преку урината. Каде што не треба, така? Точно така. Бидејќи не може да се екстрахира со урината. Туку се фузира, се соединува со калциумот од млекото, со колестеролот и прави плаки по цели крвни садови. И еве атеросклероза. Прави камчиња, песоци по бубрези, по жолчка, дури калцификати кај очите прави. И една од причините за катаракта, нека се размислат тие што ја имаат,
дали премногу конзумираат храна од животинско потекло, а имаат дистанцирано, маргинализирано водата, овошјето, свежиот зеленчук. Зборам за свежа храна. Ете, тука настанува тој куршлус, да го речам. Значи, оние што веќе имаат остеопороза, јас би им препорачала да намалат ниво на внес на храна од животинско потекло. Да не мислат дека ќе го усвојат калциумот од млекото и млечните, дека ќе добијат бенефит. Туку, да, јас не викам да им забранам да не... Нека биде да тоа во... Меѓу тоа, да не биде тоа на дневно така? Ниво, да биде одмерено количество кога се конзумира, се разбира, и што повеќе да внесат свежа храна. Изговорот дека јаболкото ми прави булки во желудник, прави 2-3 дена дури да го санира ѕидот на желудникот. Потоа никаков проблем не прави. Не за џабе останало јаболко едно на ден, докторот не ти е потребен. Ете, тоа е one apple per day, keep the doctor away. Значи, тоа е нешто што многу ќе им помогне. Нека во утринските часови, докај 12-1 часот, дури трајална фаза на чистење на телото, помогнат да го исчистат. А истовремено чиста енергија, алкалност да земат, ензими да земат. Кај што е алкалноста? Тука се ензимите. Што се ензими? Главните сообраќајци во нашето тело, што кажуваат кој минерал каде да оди, кој аминокиселина каде да оди, така го држат. Значи, ензими, цртичка, живот. Да. Каде е алкалноста? Тука се ензимите. Па ќе си го чувам животот. Што ќе ме чини јас да си јадам овошје од сабајле докај 12, некоја свежа јатка, правено од седени сокови, свежи, потоа смути, еве на денешно време, ајде не секој семејство, ама голем број од семејството веќе ги имаат, оние да блендери и така натаму. Да. Во крајна линија рендање, некој што нема заби, нека нема ни блендер, нека го ренда тоа јаболко, рендано, секој може да го, да го конзумира. Да. Инсистирам на јаболката затоа што имаат висок алкален pH фактор, нешто што носи здравје во нашето тело. Така, така. Хидрирање на организмот, доволно вода, доволно физичка активност, здрава избалансирана исхрана, она вистинската која што ни е потребна, но и некој предлог до нашите гледачи што можат, барем оние што го имаат проблемот со остеопорозата? Еве, јас ќе дадам и една рецепта која што е прекрасна и вкусна и се, и навистина да се земе, ете, имам јас лек во вид на природно нешто за калциумот, односно калциум магнезиум 2:1. Тоа е, значи, најбогат во растителниот свет со калциум е интегралниот сусам. Интегрален сусам се купува кај нас, ичмарије по маркетите. Таан да се купи, по можност да е интегрален таанот, тоа е сусам исто, но може и обичен таан. И сега во една празна тегла да се стави 1:1 соодност таан со мелен интегрален сусам. И тоа е сува материја со интегралниот сусам со таанот измешано. Ама ем да си го направиме повкусно до овкусиме, да. И да ни биде попријатно за конзумирање, ќе додадеме да речеме маџун, може и мед. Значи, од има луѓе кои се алергични на мед, па да не мислат дека не може ова да го користат. Еве, маџунот, одлично нешто што дополните... Колку компактна да стане... Значи, масата, да си се измеша секо тоа во теглата и ќе се добие една структура како погуст, да речеме, мед некој, и неколку лажички водено да се конзумира. И еве, сме добиле на вистина природен извор во кој што во соодно се наоѓаат минералите како што треба. И тоа нешто е препознатливо на нашата клетка и еве нешто што ќе влезе во нашата коска како дополнување. Згора на тоа има алкален pH, значи не ни црпија калциум, магнезиум од коските, туку напротив, ни го дарува. Ова може секој? Да, буквално секој, без никаков проблем, буквално не секој. Не велиме наменски само за тие кои што имаат не, за секој е тоа, не ви рековме превенцијата е број 1, така? Да. А секој е склон. Так. Во животинскиот свет... Никој од нас не знае, нели, наследниот фактор е тука, меѓутоа... Секој од нас е склон да го губи коскеното ткиво, односно да се прави деминерализација. Па, веќе од 30-та година почнува, така да се намалува природната агустина. И, значи, покрај исхраната што ќе искорегираме, движењето е потребно. Потребно е и хидрирање на телото, пиење квалитетна вода на дневно ниво. Вода нека има барем неколку чаши, може и чаеви,
може и цедени сокови, но вода како вода сепак да ја имаме во рамки во текот на денот. Да. Цветак е краток джингл. Така, продолжуваме, почитувани гледачи, ја проследивте и презентацијата пред малку за сето ова, но во овие моменти веќе и завршуваме визита со Цвета Динева. Зборувавме за важноста на исхраната за превенција на остеопороза, но и веќе кога ќе го имате тој проблем, ќе имаме и други прилики и можности и подетално да објасниме.